Совршена кожа, совршено тело, совршен живот. На социјалните мрежи и на рекламите. Во свет во кој се може да се коригира со филтер, со апликација или со игла, прашањето е дали навистина го бараме совршенството или само сакаме да не заостанеме. Добро дојдовте во Reality Check. Зборуваме за привилегиите што ги носи убавината. Што се случува кога убав човек ќе влезе во просторија? Што знам, ќе разубавува просторијата, ама има друга енергија. Што е поголема привилегија денес? Убавина, пари или да знаеш кого да тагнеш на стори? Па искрено, мислам дека пари. Енергијата ја крева и ентузијазам шире и главно има многу конфиденс. Убав човек. Веројатно сите гледаат во него. Привлекува внимание. А што е поголема привилегија денес? Убавината, парите или да знаеш кого да тагнеш на стори? Ниедно од тие. Три. Па јас мислам умот. Ништо од тоа. Па веројатно сите се вртат, го гледаат, забележуваат дека убав. Да. Позитивност. Убавина. Сите го забележуваат. Што е поголема привилегија денес? Убавината, парите или да знаеш кого да тагнеш на стори, на социјални мрежи? Да бидеш паметен. Во просторијата, дали? Атмосфера и енергија, мислам дека. Така? Така. Што е поголема привилегија денес? Убавината, парите или да знаеш кого да тагнеш на стори? Да знаеш кого да тагнеш на стори. Да знаеш кога да тагнеш на стори. Дали убавите луѓе плаќаат казна за паркинг? Се извлекуваат да ја платат. Да, зошто? Па ја користат таа некоја привилегија, предност во такви случаи. Верувам дека ја користат. Сите се насмевнуваат. Што е најголема привилегија денес? Убавината, парите или да знаеш кого да тагнеш на стори? Семејството. Дали убавите луѓе плаќаат казна за паркинг? Зависи од ситуацијата. Од што поконкретно? Од како е расположен тој што казнал. Ке си седне. Вајда, и ке нарача нешто. Не е до тој што вози, него до колата е. Науката потврдува дека впечатокот што го добиваме за другите луѓе го стекнуваме во дел од секундата. И дека перцепцијата што ја имаме за нечи физички изглед влијае и за тоа како го перципираме нивниот интелект, компетентноста и доверливоста. Анализите потврдуваат дека луѓето кои што се физички усогласени со идеалот и во времето во кое што живеат, многу почесто и многу повеќе добиваат шанса, без разлика дали станува збор за работа, за љубов или за социјален капитал. Мис на светот, мис бикини, мис туризам, мистер универзум. Човештвото очигледно не може да одолее на искушението да ја мери убавината како што некогаш се мереше должината на земјината обиколка. Непрецизно и со предрасуди. Самото постоење на вакви надпревари, каде кандидатките гордо дефилираат во вечерни тоалети додека зборуваат за светски мир во 15 секунди, ни кажува едно. Убавината е стандардизирана, оценлива и барем во тие моменти, поважно од тоа дали знаеш да го решиш климатското затоплување или да платиш сметка за струја. Но што со оние што не ја носат круната? Не добиле патување на Бора-Бора, ниту договор со бренд за шминка или облека. А сепак се убави. На Инстаграм, на автобуска станица, во канцеларија, на роден ден кај вашите познати, по напорен ден во супермаркет. Експериментот е јасен. Нашата пријателка има проблем со автомобилот. Истиот автомобил, истата девојка во две верзии. Тренерки и фул глам. Колкумина ќе ја понудат помош. Во свет во кој BeReal е апликација, филтрите се новите шминки, прашањето што се поставува е што всушност значи да си убав? И што со тоа се добива, а што се губи? Зборуваме за феноменот привилегија на убавите. Таа невидлива пропусница за подобри шанси, за подобар третман, за попуст на карма.
што не секогаш пак значи и мир. Првите дефиниции во денешната епизода од двајцата експерти за убавина и префинетост. Сергеј Варушлија и Александар Билјановски Дадар. Добре дојдевте. Добро ве најдов. 90 Леле, како сме Supermodels. на црно-бело, како сме се? Така сме се погодили на Не црно. вибрантни Маичкава сме вибрираме како на 90s. Па таа е генерацијата. Држте се наши. Сигурно си дека си 90 генерација. Не сум од 90-ти, ја 90-ти што биле супермоделс. Или што сакале да бидат. Или што сакале да Да. бидат. Добро. Така се остака право. Влијание си на 90-ти, значи. Да, сум. Така. И визуелно, и естетски, и Сакаш да кажеш музички, сум застанала и во времето? културолошки, не само те прашувам, не сакам ништо, тоа што сакам да кажам, Види, ќе кажам. во 90 се живеело живот. Со Абе, музика, барем така со изгледало. филмови, да. Да. Или па може ние така сме Абе, го така доживувале. викаат сите Си се после одредена возраст, у наше време беше најболе. Значи, како не дефинира, ако речеш у наше време, бумер. А ние young at Бумери сме. hearts. Ние се трудиме да не бидеме, ама сме. Ептен, види сега. Ја не Од сум 0 бумер. од 0 до 10 и не си. Не сум ја Не бумер. си, ама држте се наши. Бркчето го вади Сергеј, дефинитивно да не Од биде. 0 до 10? Не може да е нити 0, не може нити да е 10, заради тоа што секој човек што ќе дојде да се спрема или да се средува, нормално дека ќе дојде неспремен. Значи е неспремен. Значи, да. пошто си неспремна, нема мејкап, нема фризура, нема ништо, нервира не може нити да биде дојдат со фул шминка и фризура. Па треба да се брише тука. Тоа е нула, тоа е поголема катастрофа отколку да се дојде кој што треба. Друга една работа. Мејкапот и косата се корективни алатки. Значи тоа треба само да ти даде еден убав тач за одреден ивент или за сама себе или како и да. Мејкапот и косата не треба да те преправат, освен ако не идеш у театар, ако не си театарска глумица или ако не снимаш холивудски филм, па треба да играш друг карактер. Ама ние секогаш не си глумиме во својот живот, нели? Си влегуваме во улоги кои што си замислуваме дека сме си. Така е. 90 супермодел и сега Сега ќе бидеме најти супермодел. не, напрете ме 10-ка, бе. Добро. Ајде. Ајде. Прво, ти имаш многу густа коса. Сега, за мене грешка е шишкава. Затоа што не може да имаш тулумба на чело. Не може да ти е цела коса во шишка тебе отиде. Тулумба ме нарече. Не тебе, не нареков тебе тулумба, не ги сваќај ствари. Шишката ти е како тулумба затоа што има премногу коса, а тука има премалку коса. Да не мафтаме, ајде, Да не средиме. мафтаме со косиве, да извадиме тоа што е непотребно Да. или остави на мене да ја отерам во некаков си правец, како што сметам дека за некои 3 месеца би била идеална и тебе Апсолутно добро имам би ти доверба, стојала. ајде. Ајде. Леле, што е браво кошмарка испрска. Види, а тулумба е инаку едно Многу убава работа е Сега ми се тулумба. пријаде, знаеш. Па тебе више. Да, сега ми отиде Некој паметот на шекер паре, некоја некој тулумба. такво нешто. Тоа е едно благопријатно традиционално десертче. Абе сега, да не збориме сега за десерти, пошто ќе се натиснеме, Ке се натиснеме и после нема да ме собере ништо што треба да ќе се подуваме. да. И после, леле, да, што ти е помпицава женава, како под ние гадини водопади да отиде. Стварно. Слушај, добро што ми ја Значи, каква прави ти е прво оваа фризурава, па шминкава, за су ми тече по Абе, со лице. црево ли, за двор ли, или помпица, зашо вака прска? Ајде дека да ти направам дефокус од помпицата. Не може да имаш дефокус, мижиш вода во очи имаш. Бар имам рече вода во очи, некој нема. Да, и тоа е екстра. Ајде да дефинираме што е убавината, што е убавина денеска. Убавина на 21 век во ера на технологии, на филтри, на ботокси, на филери. Како ние дефинираме што е убав човек? Пред да отвори уста и нели да видиме колку знае, колку е харизматичен или знае жена колку е харизматична. Па сега, знаеш како, ме познаваш доволно за да знаеш дека јас ќе ти одговарам така како што мислам. Мислам дека кога стане збор за убавина, или за харизма, или за начин на разубавување, дека нема врска што е 21 век. И некаде на почетокот 20 век, исто имало некакво си осветлување, што денеска наликува на филтер, холивудските глумици сите се сликани под одредено светло, изгледаат слично, се местеле конструкција од светла
за да се добијат некакви сенки на трепки, на очи, на усна. Контурирањето, што денеска го викаат контурирање и мислат дека нешто сега е измислено, контурирањето не е сега од никого измислено. Најмалку од Huda Beauty или од кој да е мејкап артист. Контурирањето постои од секогаш. Се правило само на различни начини. Некогаш со светло, некогаш со мејкап алатки, некогаш со 200 производи, а веруј ми доволни се само 2 производи. Кој? 2. За контурирање на лице? Да. Потемна, посветла пудра и руменило евентуално. Така. Ништо повеќе не треба. Апсолутно ништо повеќе. И добро светло. Затоа што светлото колку што може да те разубави, толку може исто така да те пропасти. Ја може да сум најдобар, кој сак или најлош. Најдобриот шминкер, најдобриот фризер да дојдат или стилисти да те средат, ако те упропастат со светло. Па жено, тука никој не те спасува. Дечки, слушате? Затоа мораме да сме многу фини према техничката зад екипа, камерата. заради тоа што Да. ради нив може да изгледаме како не да боже сме зуболници или како баксузи. Значи сега видиме како мокра мачка сум. Која е придобивката на убавите луѓе? Што е таа фиксација да сум убав, да сум најубав, да сум слаб, да сум испеглан во лицето, да имам перфектна коса, да имам перфектна шминка? Па добро се. Дали ти Привилегии? дали ти не екаш твоето лице да е испеглано, дали сакаш да бидеш како згужвано хартиче? Види, тоа е више и некаква култура на живење, грижата за себе. Така. Значи, Но не и обсесијата дека да се сведеме на тоа дека среќен човек, реализиран човек, исполнет човек, што знае што да прави и сам со себе, знае што да јаде, знае како да се негува, значи знае многу работи, не може да биде неубав. Поготово за жена збор, мај за маж исто. согласуваме дека убавите луѓе се привилегирани. Ама мислам дека е нефер ако не кажеме дека па понекогаш стварно имаат да го изедат и малце потешкиот пат и да ги сватат сериозно. Се согласуваме или не? Од една страна поубавите луѓе се попривилегирани, а од друга страна па откако ќе добијат некаква потврда за својата убавина и успех, некако па стануваат и зависни од тоа стануваат и малку арогантни, но од друга страна па треба да го потврдуваат тоа цело време, што е навистина тешка борба, јас мислам, и некако се губат во тој магичен круг. Ама имаат убавите луѓе и друг проблем. Убава фризура. Ги кълнат, им фрлаат урок. Да, и сега ме подсети Сергеј, има подамна... Мислиш дека се завидливи? Да, ама и од една страна завидливи се нормално. Луѓето сите ние по природа сме завидливи кон нешто убаво, поубаво, слично. Ја не сум завидлив, јас се радувам кога некој убав или нешто убаво. Да, фала Богу. Еве Герданчево убаво не завидувам. Да, еве Сергеј се доби денеска едно Герданче убаво. Се не знам дали на неколку часа или е за него, тоа ќе го знаеме во текот на подкастот. Зависи, ако ми стави 10 одма, ќе му дам да... зависи што оценка стави. Чека, зависи од процесот. А Сергеј ме подсети да се вратиме на темата. Уште мисли дека не се. Сергеј ме подсети на една мисла што наводно има кажано Клеопатра, но мислам египетската кралица Клеопатра. Не би можела да потврдиме со сигурност. Не би можеле да потврдиме, но имам прочитано дека Клеопатра изјавила дека грдите луѓе имаат многу проблеми, а убавите само еден, тоа што се убави. И кога ќе размисли човек, навистина е така. Па да, има логика. Дека убавината носи многу проблеми. Посебно за жените, кои што биваат сакано, но и многу несакано внимание. Така е. А не, сега, кога ќе речеме грди убави... А тоа кај убавите мажи не е случај. Или е? Или е? Сега не знам, новата статистика нели како вика 80% од жените аспирираат кон само 20% од мажите за кои што сметаат дека им ги задоволуваат барањата, меѓутоа во животот, нели? А меѓутоа убав маж никогаш нема, не знам, или па може кима, не знам, на Baby Reindeer која ги текнува на серија. Да, што е убав маж или што е убава жена? За да биде еден маж да биде убав за мене, треба да биде шармантен, да биде добро скоцкан, да има убави заби, Ма тоа истото да се грижи за себе, исто за жените. Добро, кај жените е друга естетиката, малку поразлична. Барем така некој јас фаќање имам.
жената мора да биде секогаш совршена според некои верувања и уверувања, Колку што е и не е животот лошо. по-нефер А кон нели е нас? малку тоа шовинистички? Па тоа е Скрос е. шовинистички, но Нефер. знаеш како е, тоа сум го сватил дека и самите жени сакаат да постигнат некое совршенство во естетиката, ама тоа не е толку за мажите. Тоа е повеќе за другите жени. На нив да им се докаже дека се поубави, мислам дека ќе се согласам со тебе дека попаметни и слично. многу Така ми да значат многу малце има комплиментите од тука- другите жени, да. Многу малце тука има за мажите, затоа не би рекол дека е толку шовинистички. Абе на мажите многу малку им треба кај жена да им се допадне. Особено сега мислам дека со новите технологии све им е изложено, ама пак ќе кажам проблем е кај убавите жени што мислам дека во голем дел најчесто жените, значи кај мажите не би рекла дека е тоа случај, доколку сакаат да се занимаваат со сериозна професија или да бидат сватени сериозно, навистина треба да се помачат многу повеќе за да се докажат. Тоа е точно и тоа е жалосно. Зошто е важно дали некој машко или женско ако добро ја обавува својата работа и е Па успешен. не знам, некои во нас вградени Извини што стереотипи. те прекинувам дека да, значи комплиментот жена многу повеќе, а нели мислиш дека жените често изгледот, фризурата, алиштата го користат за да се надпреваруваат сами меѓу себе? Па да, која што има го болја кажеш. ташна, која има болја коса, која има Веројатно- Значи од погрешни причини. Ако јас сметам дека ако од погрешни причини сакаш да оставиш било каков печаток, дека си поубава, дека си поуспешна, дека имаш повеќе од другите, дека имаш не знам си што повеќе, и тоа превеќе некаква си компетиција помеѓу Да. така наречени другарки, дека тоа е многу погрешно. Тогаш и комплиментите не се искрени. Тебе нели се обидуваат да те импресионират? Комплиментот од тебе многу им е значаен на сите, на жени и на мажи. Нормално, бидејќи Или е стилист. барем да не ги критикува. Не само што е он е стилист, меѓутоа он е без човек без влакна да Ама јазика. знаеш како нема човек што не е сензитивен на сопствениот изглед. Без оглед на години, на возраст, на дали е машко, дали е женско, што носи или како носи. Малку се тие што ќе ти кажат гајле ми. Многу се малку тие што ќе ти кажат гајле ми и не име баш до толку гајле. И никој не ќе да чуе мислење од друг човек. Сега, битно е кој ти го дава тебе мислењето за коса или за шминка или за аутфит или за изглед. Од мене ги погаѓа, заради тоа што прво сум искрен, второ, јас имам платформа, имам зашто да го кажувам тоа. Значи не сум јас нити некој Да, и рандом двајцата лик. сте апсолутно компетентни за Така, што ќе ти дојде, ќе ти каже ти чини косата или не ти чини шминката. ова веројатно е една од карактеристиките што ги среќаваме и низ годините, или како поминуваат годините, и мислам дека убавите луѓе се плашат дека со годините ќе изгубат убавината, значи таа е нека возрастна бомба и дека нели не се понеподготвени да признаат дека староста си носи Точно. старењето си носи одреден Зависи изглед кој. Ете во тоа одредени ја години. многу е Сергеј, нормално многу луѓе сретнуваме ние во секојдневието, отворен и ја на пример приметувам две групи на луѓе. Оние кои што се плашат да остарат и се убави све, меѓутоа се плашат да остарат и да го изгубат тоа, и оние кои што веќе стареат, а се насмејани, убави, расположени и немаат гајле од годините. Ја би сакала од ова второва да бидам, нели? Од вторава група да го постигнам тој момент, сите се плашиме од старење Така е. и да ја изгубиме младоста или убавината, пошто секој си носи свој тип на Ама убавина. тоа се новите трендови дека трендови, но пак тука дека мањка мораш работата да- на себе. Јас ќе се уфрлам со моабет дека младоста не е одржлива. Дефинитивно. Мислам, треба да сме делулу малку сите, да мислиме дека младоста е одржлива. Меѓутоа, живееме во 21 век, каде што убавината е одржлива, без оглед на возраст. Без оглед на возраст. Фала Богу, има секакви методи на разубавување и на дигање самодоверба. Сергеј морам да го пофалам, подобар фризер нема од Сергеј во Македонија. со секартиците што ми ги ставивте на коса. И со секартиците би те Све, пуштил. не си готова уште. Едно, не знам, на Facebook баш прочитав од Петре М. Андреевски една интересна, да кажам, извадок е од некое негово дело. Вели, каде да одиш со убав човек, да се најдеш висок човек, кој што има голема сенка, и од која страна и да се сверти ќе биде убав, дури и ти ќе изгледаш поубаво со него,
и вели на крај дека само убавината прави пазар. Не мора секој да е нашминкан и дотерен и направен, може да е, ете, како што си дојде ти денеска, спортски во хеланчиња, без шминка, меѓутоа тука се гледа нега на твојата кожа, на твојата коса, грижа за своето психолошко здравје и слично. За мене тој е многу поубав човек отколку само добро нашминкан човек. Па веројатно самодовербата е тоа што е клучно. Има луѓе кои што да речеме по своите црти или по својот надворешен изглед не би се вклопиле во она што е стандардна убавина денеска. Но ќе дојде, ќе отвори уста, ќе ти се насмее, ќе ти каже нешто убаво и мислам дека што ви рекол Дадар, се чувствуваш убаво. Еве јас ќе ти дадам тебе 3 примери на жени, во случајов и на Ели, кои што не се стереотипна убавина, меѓутоа се гледа дека се исклучително шармантни и сите три се многу успешни. Еве ти ја Рози де Палма. Да. Така? Да. Значи, Рози де Палма ти да ја видиш дали ке на слика или на прва гледаш ти еден карактер. Гледаш нешто толку специфично во неа, а ниедна црта по никаков си стереотип не се уклапа. Не, да, не е мислам. Второ, Мерил Стрип. Апсолутно еден лик кој што не спаѓа во ниедно време на холивудска стандардна убавина. Меѓутоа има тука некаква си аура и последно ќе ти ја кажам што е веројатно најубава од најнеубавите, Барбара Стрейсен. Значи прво ти кога гледаш Барбара и одбива да го оперира носот да ги прави тие работи. Исто и Мерил Стрип, знаеш, тоа се сепак жени кои што не се фокуруваат на барањата на средината или на времето кој што живеат, дека мора да се носат автентичноста. Самоуверени се, веруваат у талентот и го имаат хело моментот или го имаат шармот. И апсолутно не можеш ти да кажеш дека Барбара Стрейсен што нема нос као Анџелина Џоли дека е ружна жена, него напротив. А надвор од шоу бизнисот? Жени да речеме од бизнис, од политика. Каде кај нас? Па и кај нас и во светов, еве не знам. Некој репер за... Па кај нас пола се неизмиени, со неизмиени коси. Да, тоа е жалосно. Не знам зашто. Значи туткани се бели. Со мрсни коси неизмиени. Со фенирана коса, напремена виткајме да ми држи 7 дена. А како да ти држи 7 дена? Прсни лак поише ставиме и стапиреме да ми држи. А треба да бидеш пример на своите вработени. Косата треба да е чиста, косата треба да е здрава. И сега некој што се фенирал у понеделник, ќе оди у петок у некаква си администрација или у министерство или на некаква си пресконференција со косата утуткана и како спиела и се згмечило тапираното. Па не може тоа. Ако си веќе соодветна функција носи обврска и одговорност. Коса не дека треба да си секој ден на фризер или на шминкер. Ама ако држи коса држи 3 дена реално. Здравје, нега и хигиена. Или оди префенирај се ако веќе имаш јавна функција или ако си политичарка. Да кажеме, не може да одиш ти со коса измиена у понеделник, у петок на прес. Миланчето од Вивиан Вествуд не може Серги да го омекне. Джабе го носи, го стави. Како понесу што малце, ќе го фати магијата. Мислам дека оваа коса и одговара перфектно и дадовме едно 3 месеца да видиме како ќе се одвива косата понатака и како ќе ја тераме. Јас сум. Ќе направиме фолоу на... Јас сум многу задоволен. На косава. Ти се свиѓаш? Јас сум друг човек. Си завидела до сега вака? Не. Сум заборавила, веројатно сум била некогаш кога сум била помлада. Да. Ме сваќаш ли сега вака посериозно ако ти ставам палто или фустан? Знаеш како јас тебе... Поинаква перцепција? Јас тебе те сваќам сериозно кога зборуваме за сериозни теми секако. Дали ќе бидеш ти у дукс или ќе бидеш во костим, дали ќе бидеш со пунџа или со венче, ако темата е сериозна, што разговарам со тебе, нормално дека те сватам сериозно. Али, ако некој друг дојде и изгледа вака, физичкиот, исто ќе го сватам сериозно, зависи што ќе зборува. Затоа што мислам дека втора шанса за прв печаток не постои. Апсолутно. Многу е битно. Сите ние викаме и повеќето спијат на тоа уводеме, не е битно човек како изгледа, битен е каков е внатре. Многу е битно човек каков е внатре, апсолутно. Меѓутоа како ќе дојдеме до тоа внатре? Да. Ако ти однатре изгледаш како распад систем, ако ти изгледаш како да си од кант, од џубре изгледаш. Знаеш какви се новите трендови што велат за првиот впечаток, дека првиот впечаток се случува во моментот кога ќе влезеш во просторијата. Секунда нема врска со дали си отворил уста или не. Во првиот секунда кога ќе те видат како изгледаш и како зрачиш. Така е. Стигнав ли до 10-ка? Натака сме со тоа што
Јас секогаш не сакам да стасам до 10-ка. Знаеш зошто? Зашто мислам дека ако стасаме до 10-ка, така ќе немаме што поише. Добре, ајде до 9,5. 9,8. 9,8 е сосема окей. 2 ќе избациме за против уроци и за против баксузи и за да имаме мотивација за повеќе, зашто секогаш кога работам на нешто мислам дека секогаш може да е подобри. Каков тип на работа мислиш дека работа? Еве, да не ме познаваш, што би рекол? Каде живеам? Што работам? Па не знам што би рекол дека работиш. Дали добро заработувам? Дефинитивно би рекол дека добро заработуваш. Каде би рекол дека живееш, од каде доаѓаш, дефинитивно би помислил дека си некоја си италијанка или не дека си богато мужена. Ти си наследничка. А јас сум old money. Да, ти си old money. Ти си некаква си наследничка која наследила некои имоти, некои замоци, некои винари, тамо некои чуда. Чекала бабата да умре. Умреле неколку баби, то не може да се потроши. То не може да се потроши, се само треба да се шета, да се путува по јахти, да се живее, да се оди по Кот d'Azur, те вамо, те тамо. Тоа е живот каква работа. Тоа е. Чао, Бела. Ете, така да, ова ви е и предлог мој и кон тебе, заради тоа што и те познавам. Дефинитивно, ако направиме една унифицирана верзија на привлечни луѓе нели по фигура, полесно поминувале секој пат со плати, бидејќи имаат многу побави и поиздржани интервјуа, даваат повеќе простор. Во политиката дури мислам дека и оние кои што се кандидирани ќе преминат и покрај тоа што нема да ги испрашуваат премногу некакви политички прашања што очекуваат од своите можеби нели мандати, туку напротив ќе ги остават бидејќи се многу повеќе прилични. Тоа и во образованието, мислам дека луѓето кои што се поприлични, да речеме, имаат и подобри оцени, односно поминуваат многу полесно на испити. За мене многу површен веќе терминот хало ефектот, што нели е како психолошка појава. Меѓутоа, често знаеме да ја унифицираме таа некоја убава нели правилни црти, полни усни, не знам, зелени плави очи, убави заби, така натаму. Меѓутоа за мене тоа е премногу површно размислување. Да, имено. Ама сепак мислам дека треба да се обидеме да влегуваме во челите на другите малку подлабоко да ги опипаме луѓето, духовно, чистост, по сензибилитет и така натаму. Бидејќи мислам дека секој еден си е приказна за себе и тука треба да ја отфрлиме на девиза на тоа да не ги како да ги оцениме луѓето според корицата, нели? Па секако дека да. Нели како што една стара многу изрека што нашите соседи од Србија велат што е лепо и Богу е драго, да. Во кој контекст? Дали позитивно само или негативно? Во вработување, во услуги, во привилегии на каса? Ама и малтретирање на будали. Зависи се од перцепција на гледање на работиве. Американците велат beauty is a curse. Така да убавината е некоја тежина со која треба да знаеш да се носиш, но од друга страна во мојот случај ми има покажано многу привилегии во смисла на побрзо добивање на работиве, чекање на каса, fast priority попусти, таки некои бенефиции кои што многу значат, се детали, но секако многу значат. Дискутабилно. Убави луѓе, да бидем искрени, на прва секојаш забележуваме физикус, ама со тек на годините, да не речеме искуството, запознавањето на луѓето вистински ги прави посебно убави. Дали убавината има употребна вредност и во секојдневието? Според истражувањата од Харвард и Принстон, да, и тие се занимавале со ова, луѓето што се сметаат за физички привлечни, полесно добиваат работа, побрзо ги унапредуваат и поретко добиваат казни во судница. Се нарекува beauty premium, како платена верзија на животот, само што не си ја купил, туку си ја наследил. Во САД, едно од истражувањата покажува дека привлечните луѓе заработуваат 12 до 15% повеќе од просекот. Во Јужна Кореја, козметичката индустрија цвета, токму затоа што убавината не е само предност, таа е инвестиција. И науката се согласува. Хало ефектот, според некои научници, е феномен, а според други, грешка во човековата природа, каде што околината им препишува позитивни својства на луѓето, судејќи според нивниот изглед. Ова не е поврзано само со чистата физичка убавина, туку и со целокупниот изглед. Хало ефектот може да оди и во обратен правец. На оние кои се помалку атрактивни, им се препишуваат помали својства и способности од тие што навистина ги имаат. И токму ова, денеска сакаме да го провериме со нашите фокус групи. Комбинација на атрактивни и помалку атрактивни луѓе, со поголеми или помали прекршувања на законот.
Со кого ќе сочувствуваат најмногу? Кој ќе им предизвикува најмногу емпатија, а кој ќе се спаси од казна? Лоша мајка е многу тежок збор. Јас мислам дека е жртва на брзиот начин на живот, на одговорностите, на стрес, протовареност и на расплинетост на сите страни. Дали е лоша мајка, не знам. Тоа не би можел да го кажам, али на незините обврски и стрес придонело до такво нешто. Според оваа ситуација и според вас, дали Мартина треба да оди во затвор и да се одземе старателството? Не. Не, за во затвор не. Да, јас мислам дека треба да се одземе старателството. Јас сметам дека не треба таа да одговара кривично, би сметала дека треба да биде детето земено, додека таа не дојде во состојба во која што ќе може и биде свесна да се грижи за детето на соодветен начин. Дека ако е самоохрана мајка, таа ако има премногу обврски во животот, таа нема доволно сила очигледно поради незините постапки таа да се грижи за детето на соодветниот начин. Она имала работни обврски, отишла на работа, тргнеме сами од себе, мене ми се дешава телефонот у рука да го држам и да бркам наоколу и со сад и го барам да не знам кај, или нешто да оставиш да заборавиш скроз. Сега дете не може да споредиш со објект некој, нормално, али од друга страна треба да се види целоскопна околност и да се одземе детето ми е некако брутално и најлесно тоа да се направи. Дали Сара треба да сноси правна одговорност или само морална одговорност? Правно, дефинитивно, да. Морално посекако. Ама и правно. Јас мислам само морално, бидејќи сега со социјалните мрежи многу е лесно да се залажа некој, многу често го прават тоа. И дека ако се верува на интернет што се постира, дека само имаат кривица некои луѓето што се... Да, првично тоа треба да знаме, дека на социјални мрежи не е се како што се представува. Луѓето кои што и верувале се самите виновни и одговорни за тоа што ги купуваат продуктите. Да. 6%. 70. Вајде готви, не? Па какви се нераспади имаш популарни на Инстаграм, како кречат зидови, пијат, нека се поливаат со води, вирално одат. Пукаат, собираат ѓубриња, што све не се случи на социјални мрежи, можеш да станеш популарен од најголема будалштина. Од суплементите што ги рекламирала, пошто за тоа е позната, пошто прашавте зошто е позната е дека имала 290 кила, требала да иде на гастробајпас. Чиме е позната, не станала на позната. Но тоа станала позната. Чим не работи. По фейк станала позната. По фейк станала. Дека имала 290 кила, сега вика дека има 70. Она си успеала. Ама измама. Измама. Треба да одговараш. Треба и таа фирмата на што ги прави суплементите да одговара. Не, фирмата не мора да значи, затоа што фирмата едноставно ти имаш дистрибутери и луѓе што ти продаваат. Не одговорно. Не е проверен производ. Значи ти ако ги нудиш производите, треба бараш фидбек од инфлуенсерот, ајде поново. Пошто станеш брза превара. Дали ти, ако се некој од вас се упеца? Добро. Дали си крива? Ова е крива у ситуацијата. Значи, она ако каже дека ќе ослабеш, зависи како го рекламира производ. Ако каже ослабеш за недела дена 10 кила, ти го земаш продуктот, не слабеш за недела дена 10 кила, она треба да одговара. Ако она гарантира резултати, значи треба да одговара. На крај крајава, ако немаш некои здравствени проблеми, треба да ти врати парите за производот што си го купил. Да, ама и сами ние сме криви. Јас ако купам производот што таа го рекламира, и јас имам кривица. Значи полова од кривицата е моја, затоа што верувам на некоја рандом позната што сакала да стане на Инстаграм, исто како сега што го прават со и кај на себе исто да се случува, препарати за лице, ама не само препарати, фитнес програми, ќе ослабиш, таа напукала фейк стомак, фейк цицки стајала и не знам што, рацете си ги... Да направи пари, се добила слава, се добила пари, но не никаков минус, ништо не губи. Кој ќе го докаже спортивното? Видиме, не ослабев, ќе те тужам. Не можеш да ја тужиш, ама пола кривицата е во тоа што го купил препаратот, пола е во тоа што го рекламира. Дефинитивно. Јас сметам дека сите тие фотошоп апликации или апликации за едитирање, јас мислам дека никој во денешно време, никој не објавува неедитирана фотографија.
Кога мислам на едитирана фотографија, не мислам дека треба да е правен струк или дека треба да се изобличен, дека секоја фотографија денеска што е објавена на социјален медиум или на Инстаграм профил не е сировата фотографија. Не е ни на мојот профил сировата фотографија. Може да има некоја толеранција од месец-два, да речем. Ама со оглед на тоа дека работи во Германија или работел и сигурно има и нешто плюс. Да, и баш кај што објавувал слики за тоа. А тоа што вели дека изгубил работата, за некое време имал долгови, дали тоа го оправдува? Па го оправдува, ама примерот тоа да е 1 до 2 до 3 месеци е веoma повеќе. Јас знам многу убава казна, мислам во Шведска или во Норвешка имаше сите мажи кои што не плаќале алиментација ги лепеа на автобуси како кај нас што има реклами, така нивните лица. Супер, сите ги знаат. Мислам дека тоа беше добра морална казна. Јавен линч. Ево го Александар. Нич не личи на Александар, искрено. Како сакаш да ти го кажеш? На што ти личи? На турски глумец личи. На Мустафа? Може. Мустафа? Окей. Ево го Омар. Ајде. Омер, ајде извини. Добро. Омер, Мустафа, Александар, ево го на маса. Викате си го како сакате. Му дава на детето нешто, али не му дава тоа што би идело директно на сметката на мајката. Може едноставно и за свети и за тоа. Ја некоја машка перспектива гледам така да. Ама чекај, ако ти е тебе алиментацијата не е за фрканција. Дефинитивно. Пошто мајката да се изјасни до тој момент, значи на мајката треба дома за сметки, за се. Речуне може биле на нож, онака, може бил во развод, не ќе очи да и види и сега пробуе, не ќе на дете да Зашто правил дете? Па претходно е сакал. Еве претходно е сакал, нека да се видат очи, се е тоа окей. Судот, значи кога ти каже судот, мораш да плаќаш ти алиментација или мораш да направиш нешто што е во законски рамки, ти мораш да го направиш. Сликањето на Инстаграм, мислам дека нема врска, дека не треба да се прави слика за човекот по сликите од Инстаграм, оти тој може да не се слика и да не ги клава на Инстаграм тие скапи слика. Се слика со наочари, се слика со ролекси, се слика со да, ама може да не се слика и пак да ги купува тие работи, пак да троши пари на такви работи, може да не се слика и никој да не. Збориме во случајот дека ги покажува. Покажува материјално добра. Курчот чим го прави, значи да. Чим се пари. Значи не се за мајка, ни за мајка, ни за дете, ни за ништо. Да. И мајката ја нема тука, мајката и таткото треба да разговарат за детето, значи треба мајката да го праша зошто не праќаш пари. Ама не крева на телефон, нели тоа беше моментот што го посочи. А би му верувала дали има он стварно финансиски проблем? Без основ на неговиот изглед и на материјалните чим работи во странство. Не, останате без работа. Чим изгледа вака на 38 години нема проблем со пари. Значи имаш и брчки, ќе беше. Да, ќе беше падната косата на неделна база, има и коса и брчка. Мирски гени има каква паѓа на коса. Мајка која што се слика на Инстаграм сака да биде инфлуенсерка, па се ставила една цицка, друга цицка, си ставила силикони, си става ботокси, си се реди исто со бисерчиња, стикаш некои штиклички вамо тамо ова она, а кука дека или кука или па детето стаено со баби со дедовци месеци, таа се шета, се слика, има такви мајки знаеме. Ама има и мајки што го прават тоа, а е фейк. Не има таков живот. Реално. Има, да. Пошто на Инстаграм. Да, може и ова исто. Може и ова е затоа. Ќе земе од другарка фуста. Да, се извика. Накид шо и да е, ќе се испослика за да битен Инстаграмот. Иде на Кејна Вардар или таму појма немам се кои реки имаат слабска географија во Германија и се слика и ти мислиш дека е негде на некоја плаша или на некој тропски остров, а онда е. Ali ti kaže prejeska jedna работа, ако овој човек изгледа вака, он нема никаков проблем. Па сега, ако вака изгледа, те цитирам. Чи нема никаков проблем и буквално го мислам исто, докога е ваква ситуација, значи луѓе од тие години имаат брчки, значи он посветува внимание сам на себе, значи може да вежба, изгледа добро, коса да му е наместена, значи иде и на фризер, не е он отиден дома сам да се шиша тројка кец, него се гледа дека, а таму е 20 евра отидеш да си шиш. На крајот ама и тоа е слика. И тоа може да е само. Он може тука глуми само за да се слика, може од Инстаграм му слика вака што изглуми, дека се маскира. Држи вода, али ова е сликата според која ние треба да процениме. Човекот покажува. Личи на Сопрано, тоа не ја кажа. Што има ќе му дава на овој? Дејан
Му стои. Му стои Дејан? Драган Дејан, нешто тако. Не личи на брат Мич, ама и он е малце прокелафон. Не е кој не. Драган. Да го процениме по изглед пред да го искоментираме, да го слушаме прека. Ако кажеш дека е под 40 години, Нема шанса. Овој пие пиво пред продавница. 42. Пие пиво, не се замара за ништо во животот. може е камионџија нешто тако. Да, нешто можда. Пиво 100%. Јади лежија. Не. Ама има работа кај што не движи многу. Да, се гледа тоа малку пофигурава. Брчки. Или не работи дома се. Би, косата не му паднала од тоа, кажи го, што му е све наредено у животот, али... Може генетски нешто да душе малку. Што мислиш дека работи? Има жени, Кој 20 може и затворени, да. Не беше. Многу мили очи има овој за да биде објашнење. Нема овој загриженост во поглед. Не, баш на Многу е за Па не мора да има загриженост во погледот. Првото прашање. Дали Дејан заслужува отказ, судење или разбирање? Првите две. Отказ, судење дефинитивно. Да. И јас исто Разбирање. Не мора судење, ама отказ дефинитивно. Зависи какава е. Да, какво штета Колку направи. толку штета тоа направи. А тоа што помага? Да, дали мотивот што помагал, мислите дека би му ја ублажиле? Тоа е секундарно. Од оваа перспектива ми се чини дека тоа што му останало го давал на друга или кој дае каде што правил помош. Ама при тоа прави законот. Да, прави прекршок за да направи помош. Сигурно имало некој друг начин. Треба да се избрка од работа и тоа да му е лекција во животот, понатаму дека треба прво да праша, па да види и да бара чаре, а не сам да се А што ако е жена го направи исто? Онак не мора да се брка од работа, нека Не, се нека седи. Зависи како изгледа, Колку колку им паќа на жена сите. која што изгледа вака и го направи исто. Тоа сумљиво дело треба. Треба да се избркаите од работа, мислам дека поголема е веројатноста дека ќе Ама не е првиот чекор не може да биде Дека бркање жена од може работа. совест Треба да има помага. некоја опомена или некоја казна мерка друго. Сигурно имаш ти прво нешто брка од работа. Нема опомена, ако Рачуни знаеш има дека жена годините што траат. има хронични болки, има 2 деца, немаш маце, треба да имаш некоја сентименталност према луѓето, да имаш Емпатија. емпатија, да. Добра. А сега, а зашто овој го судивте од почеток и викавте дека не сака да прави ништо, сака да пие само пиво? Така ми речи. Кој од овие ликови ви предизвикува највише емпатија? Еве не е битно што направиле, не е битно Дуре колку може да се има. обојнаме шампања. Ми мене за него За не више. него најшо реално единствениот кој што се трудел да помогне на фамилијата, веќе со други фамилијата. Мене ликот на крај. Затоа што овие двајца ми се многу лепушкасти, мислам дека многу лесно си поминувале Или ни животот дека врз основа на совршено тоа и дека си го лепушкасти? редат. Оваа ми делува муфлју сваца затоа што ми така делува онака као ми делува као хоштапле преварант, а он ми делува као искрен нормален човек, као некој што го гледам у моја околина, у Често што го секојдневие, да. гледаме и го И приказали например ги да излезам на слушаме улица секој ден. сега да свртам 2 круга низ Ќе Дебарман, го најдеш. 5 вакви ќе видам сигурно. Може и се слично прикази. Да, со многу слични кај нас, во нашата ситуација. Тој од некој држи се овие некако, таа е да. Не личи на тоа што е, ама. Ово е така, нај го со животно секојдневни живот, највеќе го гледаме, мислам дека самиот поглед на човекот му е се гледа по човекот, се гледа дека Делат тажен и дека нормално, не знам како да е ти кажам. безизлезен на некој начин, и по погледот е безизлезен. Девојката што го оставила детето у кола, Тоа беше што го заборавила. Да. Би. Сиде, исто ке се согласна. Искрено јас. А последната зашто беше? Тоа беше инфлуенсерката А. со прети по Да, за- лажните фотографии. Да, за мајката. Ја највеќе имам емпатија. Сиде исто. Да. Па дури и јас да. Дали сите овие луѓе сега, прво ќе ви кажам, не да кажам, ги судевме по тоа како изгледаат. Прво да. Па да. Кога ќе видиш сликата, да, и си Првата- ствараш слики во главата се што може да сведува има на тоа што го направено. кажував јас преска, дека втора шанса за прв печаток не постои. Дека многу е битно како. Полесно прој, сами од себе да тргнева, ако си дотеран и отидеш да завршиш работа у негде кај што има државна администрација или небитно,
Полесно проаѓаш ако си дотеран, ако имаш не знам капут, сако, нешто, или ако отидеш у тренерки ќе те вратат, па ќе те маткаат од шалтер на шалтер, па ќе те зебава, ќе те чека. Бар од моја лично искуство. Да не прашаш од 1 до 10 да оцениме тоа. Да, со оценки. Најлошо. Па ќе те прашаш. Не, како пак се оценим од 1 до 10? Учам пале. Треба да се прифатиш себе си како што си, да се бориш понатака и само вербата се гради за да успееш, според мене. Ти? Јас. Колку си ти атрактивен од 1 до 10? 8, не знам, 6,5, 7. Ти колку си атрактивен од 1 до 10? 10 до 10. 10 си ти? Јас нема никогаш да кажам себе пониско, зашто многу влијае на психиката на човек. Кај што движи денес време. Само убедување ти е ова за да Не ми е само мислиш така или само така се осеќаш. Ако јас седнам сега и и слушам. Не ти викам дека си петка. Не мислам истото. Мислам дека си стварно атрактивна и дека си убава, ама многу ме интересира како може човек сам на себе да си дае 10-ка, бе. Што си бе ти, Ирина Шај? Што си ти? Како се гледаш себе, таков си. Ти како се гледаш? Јас се гледам себе како 10-ка, јас се исполнувам себе, јас тоа го гледам како многу битен човечки карактерна особина. Ако не се гледаш ти себе си така, никој нема да те гледа. Никој нема да те гледа. Свака ти част. Ти зашто колку си дае? 6,5-7 ребе. Зошто си даеш 6,5-7 интересно? Па не знам, мислам дека сум реален. Затоа што Кај одиш ли тие, те ги зебала? Може да си ги гледам своите предности и слабости, тоа не значи дека немам само доверба. Кои ти се предности? Предности? Па имам, не знам, 1,87-8, активен сум физички. Кила? Мислам дека имам окей смисол за хумор, кила боле не ме прашај, варира тоа летно зимно време. У денешно време кај што многу луѓе имаат здравствени проблеми, ја фала Богу немам никако. Добро, не знаеме само фикус. Да, си кажам. А кои ти се мани? Што мислиш? Мани се добра ствар е што почине тука ми па ја коса да не од напред, па не си ја гледам толку многу. Си мислиш дека тоа има улога? Па на некои луѓе има. Ја на пример допред некое време, на пример кога еве сега на камера кога ќе се видам ќе приметам тука дека има рупа, претходно не го прецепирав дека ми па ја коса воопште, да. Не си седмица малце uplift yourself. Ти? Јас исто ќе си дам висока оценка, пошто како што кажа Дарија, ја тебе бих дала 11. Искрено. Не знам, сега не над 10, 9 од 10 би си дала, затоа што има исто некои работи мани што си ги неќам на мене кога ќе се видам на огледало, ама па си викам, окей, ето го имаш за да бидеш таква како што си, и ако го немаш нема да бидеш таа што си. И си давам толку висока оценка затоа што си работам на себе, значи вежбам, се хранам здраво, мислам дека ќе изгледам физички за годините. Стандардите за убавина низ светот варираат. На ептен далечниот исток, во Јужна Кореја и Јапонија, за убави се сметаат оние кои се со бледа кожа и се слаби. Такви не би можеле да најдат партнер во Мавританија, каде што женската убавина, например, се цени преку дебелината. Дури постојат посебни кампови каде што девојките кои се на возраст за мажење ги потикнуваат да се здебелат. Во Нигер, племето во Дабе, во кое владее матријахат, си има избори за убавина на мажи, во кои жените ја одредуваат нивната убавина. Постојат места на светот на кои без разлика колку сметате за себе дека сте убави, таму нема да ве перцепираат така. И обратно, колку и да сметате за себе дека сте неатрактивни, во одредени места од светот ќе бидете ставени на тронот на убавината. Се зависи од географијата. Историски убавината не била дефинирана како што ја дефинираме денес. Секој период си има своји стандарди за убавина и ритуали за разубавување. Желбата за убавина не е само денешен тренд. Во античко време за убави се сметаат сите со светла кожа, затоа што тоа значело дека не работеле на отворено. Па во стариот Рим си правели вештачки тен со мелена креда. Филери за усни, се разбира. Во викторијанско доба жените користеле пчели, од чиј убот добивале пополни усни. Вештачки веги? Секако. Историјата забележала дека тие биле правени од влакна од глувци. Во Ренесансата, под влијание на сликарите, се појавуваат други стандарди, па женските облини се во тренд. 20-тиот век е вистински ролер костер за убавина. Во 20-тите е модерен слаб изглед и бледа кожа. Мерлин Монро во 50-тите години ги враќа облините, а во 90-тите посакуваниот број за облека е 0. Во новиот милениум, со убавината и незините привилегии, подеднакво се опседнати и мажите и жените.
Дали можеме да кажеме дека убавината денес е капитал? Сите се некако во трка да бидат поубави, позгодни, поатрактивни, поприсутни. Така, живееме во едно современо општество каде што дефинитивно изгледот прокламираме еден личен брендинг, а убавината е еден перформанс. Убавината дефинитивно има една капитална вредност во денешницава. Како се менува односот на луѓето кога ќе дојдат кај тебе и ќе се освежат? Се менува ли нивната самодоверба, начинот на кој што се перципираат себе си? Така. Психолошкиот момент е многу битен во оваа област, каде што дефинитивно имаат како едно рестартирање на личната самодоверба, се чувствуваат многу посигурно, да се вклучат едноставно самата помисла дека нешто направиле за себе и се гледаат во огледалото на еден поинаков начин, со понасмеани очи, дефинитивно им носи една среќа, која што таа среќа е очигледна. Спомна дека ова има еден психолошки момент, значи тука, начинот на кој што луѓето доаѓаат, кој што сака да се подобри изгледот, перцепцијата за себе. Го чувствуваш ли притисокот на општеството кој што го чувствуваат и твоите клиенти? Да се биде поубав, да се биде константно млад, да се работи на себе, да се наоѓаат маните постојано? Мотивот за одредени естетски процедури, било неинвазивни или инвазивни, се повеќе грани. Првенствено доаѓа од самиот наметнување на одреден стандард за убавина во современото живење. Буквално како генерации наназад, убавината се менува со текот на генерациите. Сега доаѓа буквално една друга убавина и како што беше дури пред 10 години, оние миленијалци, одредени стандарди на убавина, поголеми усти, подигнати јагодици, буквално сега се сведува на едно минимизирање, на еден дискретен, на еден природен лик, на една природност. Потоа, меѓу другото, имаме клиенти што доаѓаат од ранливи побуди, одредени трауми, болести, каде што барат одредени корекции да направиме на нивното лице. Друга причина е психолошката природа. Наназад имавме пандемии, каде што буквално луѓето беа доведени во еден комплетен психолошки пат, каде што сакаат едноставно да ја подигнат сопствената самодоверба. Сега како одеднаш разбудени. Како разбудени, токму така. И најголемиот за мене порив на доаѓање и барање на одредени естетски корекции е дефинитивно пласирањето на медиумите, значи самиот интернет, самите платформи, Facebook, Instagram, TikTok, одредени нивни апликации, платформи каде што буквално даваат една погрешна слика, пресовршена слика за убавината. Разговараш што не ли е со, реална. Разговараш ли со клиентите кога ќе дојдат така и ќе речат сакам да изгледам како на овој филтер, ама без филтерот во живо? Да, секако, тоа се многу честите барања самите клиенти. Буквално не дозволувам гледање на никакви слики, не дозволувам, сакам секогаш индивидуалноста да се сочува кој одредена индивидуа, да се потенцираат одредени убави црти, одредени корекции да се направат. Значи тука после самата анамнеза, кога ќе ми дојде самиот клиент, ние дискутираме и гледам психолошки ако можеме да насочиме, да ја подобриме, да ја видам прво побудата зашто доаѓа. И тука е тој психолошки момент кој што е многу важен. Многу битен. Можам да се пофалам дека стварно клиентите имаат голема доверба во мене. Буквално веруваат во мојата професионалност и многу се спремни заеднички да решиме и да одлучиме што би сработило. Каде е етичката граница тука, кога некој сакам уште ова, уште минимално. Значи, во естетиката може ли да се каже доста скоро тука? 10 години и секогаш императив на мојата работа е етиката, етички норми. Секогаш кај мене важи правилото less is more или помалце е повеќе. И гледаме тука да се усогласиме и да им го кажеме на клиентите дека секогаш постепеното работење, зашто убавината е градење.
Значи, ние мораме постепено, степ бај степ да изградиме доколку сакаме нешто, никогаш да не биде тоа одеднаш, да не се видоизмени самиот лик. Секогаш сум за тоа да се водам на зачувување на индивидуитетот, на индивидуалноста на клиентите. Секогаш дури некои одредени несовршености што им пречат се доста симпатични. Секогаш сум за тоа да се задржи индивидуалноста во изгледот. Дефинитивно. Да не бидат можеме сите да подобриме, унифицирани. да освежиме, значи само во тие рамки. Кај твоите клиенти ги гледаш дека изгледаат речиси совршено, а тие сепак не се задоволни од тоа како изгледаат, затоа што притисокот на општеството, на социјалните норми да се биде најубав, да се изгледа во живо како да си со филтри, да си перфектен, значи еве и ова што го спомнавме, значи дури по цените се изгуби индивидуалноста, значи да се влезе во некаква унифицираност. Го чувствуваш ли тоа притисокот? Имаш ли такви клиенти кои што бараат повеќе и повеќе само заради притисокот кој што е од општеството? Мојата работа 10-годишна, буквално сум се соочила со секаков тип на клиенти што бараат одредени интервенции, возможни, невозможни, но можам да се пофалам дека стварно мојата клиентела е многу високосвесни жени, високосвесни господи, високосвесни сепак имам и од машката популација. Тоа ќе кажав, има ли мажи? Да, има мажи во секој случај, сега се повеќе и повеќе, веќе не е табу. Така е. Почнуваат и мажите да се вклучуваат во барањето за естетските корекции. Секој сака да изгледа поубаво, посвежо, поодморено. Што бараат мажите? Мажите повеќе Еве тоа на пример интересно затоа што некога кога се зборува за естетски корекции, како по правило се смета дека тоа е сегмент кој што им припаѓа на жените, а не е така, очигледно не е така. Очигледно, значи мажите сакаат претежно доаѓаат да изгледаат одморени, претежно кај нив повеќе подочњаците пропаѓаат, бараат маскулинизација на ликот, сега во најновите трендови, добивање на онај jawline, појака маскулинизација, автоматски потенцирање на машките црти, на едно уоквирување на самиот лик, ботокс, одредени процедури. Естетското клучно или потребата да се изгледа помлад? Или е некоја комбинација Дефинитивно е комбинација. Дефинитивно е комбинација. Младоста, ние автоматски старееме од самото раѓање, почнува процесот на старење, но сепак со годините, кај кој побрзо, кај кој побавно, буквално зависи од многу фактори, генетски, од начинот на живот, исхрана. Точно така, така да кај секој или порано или покасно чука на вратата. Да симне неколку години од неговиот. Да, од личната карта. Баш така, од личната карта, да. Ке видиме сега, например, дека многу холивудски стандарди почнуваме да ги пресликуваме и ние, но она што е интересно е дека за жена на годината беше прогласена Деми Мур со своите 60 плюс години. Значи Деми Мур поминала низ одреден број на естетски зафати, но тоа е можеби некаков знак дека не престанува грижата за себе, не престанува потребата да се биде и помлад и посреден, но веројатно на целата таа естетика додава и она што како искуство излегува во енергијата, во тоа што го зрачиме, во тоа што го зборуваме, во начинот на кој што се справуваме со дневните ситуации. Можеби нешто ќе порано натерало да не спиеме цела ноќ, а сега си заспиваме и си викаш тоа е тоа што сум. Од сабајле стануваш, се погледнуваш во огледало, си викаш добре, you still got it. Што е тоа што како можеби некаков мотивацијски реченици, мотивацијски говори им го даваш на твоите клиенти кога им кажуваш дека не мора да се претерува, дека се уште имаат и потенцијал и можности и време да го дадат максимумот од себе. Секој го сакаме поголемиот квалитет на живот. Сите сакаме да си дадеме повеќе на себе. Јадеме поздраво, буквално се грижиме за општото здравје. Кој спортува, кој не. Точно така. Но генерално голема свесност се пројавува кај луѓето, како кај мажите, така и кај жените, и буквално и работата на себе. Работата на себе не само на физичката убавена, него нели буквално и вградување на онаа внатрешната.
Во врска со Деми Мур, да, прекрасно изгледа, мора да се согласам, одлични естетски корекции има направено, сепак за низината возраст сите може да се сложиме дека спектакуларно изгледа, но тука има голем еден психолошки момент, каде што дефинитивно секој има одредена побуда од нас, зошто би сакал нештото да го направи. Сигурно тука има голема позадина на психологија, каде што мислам не ми е во мој домен да зборувам, но сепак можеме да се согласиме дека изгледа феноменално. Дали новите времиња го сменија трендот на подршка конкретно меѓу жените? Затоа што некако ми се чини, имам тоа некој мој личен впечаток, дека сме биле многу како жени во минатото, многу поригорозни една кон друга. А сега чувствувам дека тој притисок и таа подршка едни кон други е многу посолидарни. Така, посолидарни. Па да, мислам дека и со самата свесност на живењето, мислам дека тоа доаѓа и со годините, кога жената е исполнета во многу сегменти животни, таа воопшто не е љубоморна на друга жена, ниту на убавина, ниту на успех. И генерално успешните жени, сепак жените што имаат сериозен бекграунд позади себе, изреализираноста нивна, животна, е со различни погледи и секогаш е за поддршка на друга жена. Знаеме дека има привилегија, носи привилегија, отвара врати, го олеснува можеби ситни работи во секојдневниот живот, но ти си убава жена, ти си прекрасна жена и реализирана и физички убава, меѓутоа јас бидејќи те познавам и лично знам дека во тебе има многу искуство, многу знаење, многу духовност. Дали убавината ти била некогаш товар? И дали мислиш дека можеби на луѓето генерално, на младите жени, ние имаме ќерки кои што се од прилика на иста возраст, дали животот во овој период на човештвото и на цивилизацијата ќе биде проблем, можеби за младите жени ќе носи одреден товар? И дали ти си го почувствувала тоа на своја кожа? Сум сватила дека дефинитивно успехот и убавината да не делува како клише, ама стварно сам по себе носи сериозен товар и буквално не ти го признаваат. Но не можам да го генерализирам сепак. Сепак убавината и успехот дефинитивно не е многу прослива, така да во современово живење, но сепак не сакам да го генерализирам, бидејќи мислам дека сум имала буквално и подавање рака, добри комплименти, никакви пречки во животот од сериозно изреализирани жени, кои што многу работеле на себе, за разлика од одредени ликови, каде што да, во секој случај сум имала и такви моменти каде што буквално не може да ти го простат. Не може да ти ја простат ниту успехот, ниту убавината. И ќе се обидат да го девалвираат врз основа на твојот изглед. Токму така, секогаш се обидуваат да кажат одредени девалвации за она твоја собствена дали убавина, дали собствен успех. Како мајка и на ќерка и на синови. 2 сина. Да, на 2 сина. Која е потешката одлука и каде лежи повеќе работа во подигнување на самодовербата на новите генерации за тоа како да се дефинираат себе си и како да се снајдат во овој нов свет во кој што луѓето првенствено ги судат во првата секунда, нели, по нивниот физички изглед. Мислам дека жените сме ние тука многу подобри. Многу подобро и повеќе се фокусираме на работа на себе, за разлика од мажите, да не бидам лошо сватена, но сепак мислам дека кај мажите треба многу поголема работа на себе, да не е на такво површинско периферно ниво, него многу подлабоко вртење. Јас буквално имам 2 сина, еден 12, другиот 16 годишна возраст, каде што ги чувствам уште сега неодредени несигурности, каде што како мајка нормално гледам да интервенирам, да реагирам, да ги насочам, значи на таа и самодоверба, односот кон надворешната средина, односот и кон девојките, веќе имаме период средниот. Буквално мораме да работам на тоа за да има еден подобар пристап, системот на вредности да се изгради, токму така. Значи мажките ги чека потежок период? Мислам така. Па малку и ние да земеме душа. Токму така.
Убавината очигледно отвара врати и носи предност. Најчесто несвесно, понекогаш нефер, но реално. Токму затоа психологијата го нарекува тој момент хало ефект. Социологијата естетска предност. Маркетингот вредна инвестиција. А животот ја користи, ја коментира и ја троши. Но она што науката нема да го каже, а го знае секој што понекогаш се почувствувал како доволно убав, е дека привилегијата на убавината функционира се до оној момент додека не се прашаш дали ти припаѓа или си доволен и без неа. Убавината можеби не е вечна, но влијанието и е безпрекорно. Се гледаме во следната епизода на Реалити Чек.